Може. Пред се, добар ден. Благодарам до вас како, нели, како медиум што денеска ни изнадовте во сусрет да бидете овде со нас, за да го одбележиме овој настан по повод Радозавичкото востание или поточно 147 години од неговото зачитување. Благодарам до сите граѓани кои што денеска одвоија дел од своето време за да ни помогнат овој настан да стане масовен, да биде интересен настан и да биде, значи, видлив за пошироката јавност. Благодарност до сите оние кои што ни укажаа беспрекорна поддршка надвор од рамките на нашата Република Македонија. Разловци е едно историско место, место кое што е длабоко врежано во историјата не само на Делчево, а и во македонската историја. Затоа ние како Општински комитет на ВМРО-ДПМНЕ решивме денеска засебно да направиме, нели, едно чествување по повод 147 годишнината од Радозавичкото востание. Сметаме дека е скандалозно локалните власти на СДСМ да го заборават овој настан. Тоа е, нели, само по себе покажува дека тие се политичка партија која што работи надвор од македонските интереси, надвор од македонската историја. И по 147 години Македонија сѐ уште не е тоа за тоа што се бореа борците во Радозавичкото востание. Овде и по 147 години во селото Разловци се забележува дека луѓето и ден денеска мачат мака како да стасаат до нивното село, значи патната инфраструктура е сведена на задоволително ниво, а младите речиси да ги нема во селото, земјоделците работат со преполовени субвенции и со наведената глава, затоа што властите кои што се денеска на власт, тоест СДСМ и ДУИ под ингеренските палки најверојатно на Бугарија, денеска ги заборавија на овој голем празник за да го одбележат Радозавичкото востание. Нека е вечна Македонија, нека е вечно Разловци.